денеска се потрудив да напишам нешто за македонскиот литературен јазик, за неговата суштина и неговата важност. Да им докажеме на душманите дека тој јазик не е од сега, туку тој јазик постои многу одамна. Одамна од создавањето на светот. И останува до ден денешен. Оние кои мислат дека македонскиот јазик и македонците се нова нација, гадно се излагале, нека проучат историјата на Балканот, ќе научат се и за Македонија, и за македонците, и за македонскиот јазик. Нека се потрудат, нека не зборуваат на памет, бидејќи тие се понови нации и помалце има за нив што се каже. Детето, јазикот, кој е јазикот? Јазикот е највисокиот достигнување во животот на живите суштества. Тој се развија, се носи со тоа да се разликува човекот кој живо суштество од повисок ранг. Бидејќи со зборови, луѓето се разбираат меѓу себе. А стоката се знае дека се разбира со рогови, а не со зборови.